Дневник на регионалната К1 телевизија. Македонија во портокалова фаза. Температурата и понатаму ќе расте, велат синоптичарите, а од она на што работеа новинарите на К1 телевизија носиме информации за пожарот на падините на Горна Јакупица, но и за реакцијата на градоначалникот на Кавадарци околу изградбата на детската градинка. А за љубителите на фудбалот можност да се видат трофеите во општина Неготина. По настаните на денот започнуваме веднаш. Останете на К1. Укината климатската рехабилитација за децата со нарушено здравје од 5 најзагадени населени места во Македонија. Македонија од утре во портокалова фаза, надлежните со апел за внимателност од пожари. Трофеите од Лигата на шампионите, Лигата на Европа и Суперкупот денес беа изложени во Неготино. Градоначалникот на Кавадарци Александар Панов денеска на пресконференција информираше дека општина Кавадарци со сопствени средства гради нова градинка која ќе биде пуштена во употреба наредниот месец доколку се заврши според планираното. А другата градинка, која што допрва треба да почне да се гради, владата со ребалансот на буџетот финансиите да не ги крати. Општина Кавадарци со сопствени средства гради нова градинка и тоа од темел со капацитет од 100 деца. Предходно реконструиравме еден објект во село Ваташа, а исто така доградивме 200 квадрати во склоп на една од клоновите на детските градинки во близина на училиштето Гоце Делчев. Ова денеска го истакна градоначалникот Александар Панов, кој исто така упати апел со ребалансот на буџетот финансиите за изградба на друга нова детска градинка да не се кратат. Нам како држава се во овој период ни предстои ребаланс на буџетот, според кој што како што гледаме се кратат одредени ставки на непродуктивно трошење, како што го нарекува тоа нивниот министер за финансии. Токму за да бидеме продуктивни, токму за тоа да бидеме локал патриоти, нашиот апел беше и повтор пат го повторуваме заедно со претседателката да во овој период додека се крати, да не се скрати од идната детска градинка која што е на сосема друга локација. Локација која што локалната самоуправа по пат на експроприација ќе ја има во своја собственост и која што независно од тоа дали ќе има средства или ќе нема средства, ние ќе почнеме да ја градиме наредната година. Целта беше општинската организација на СДСМ Кавадарци да направи одредено лобирање до централната власт и за прв пат во историјата да одбележат некој проект за Кавадарци, потенцираше Панов, додавајќи дека во спротивно ваквото враќање за тоа кој треба да гради и кој да обезбеди средства ќе придонесе во наредниот период вакви слични пари да одат во други градови. Затоа уште еднаш апелот е следен: да го извршат своето влијание врз министерот за финансии, врз нивната политичка врхушка и да во овој ребаланс кој што е во тек, кој што деновиве треба да се крои, да обезбедат одредени средства за или оваа година или за буџетот за наредната година, да се обезбедат средства за изградба на нова, комплетно нова детска градинка и со тоа да конечно го стабилизираме проблемот на Кавадарци, би рекол единствен проблем, а тоа е да имаме што е можно повеќе деца во нашите градинки. Доколку се заврши се според планираните активности околу опремувањето, до почетокот на септември ќе биде пуштена во употреба новата детска градинка, која е изградена во кругот на здравствениот дом. Укината климатската рехабилитација за децата со нарушено здравје од 5 најзагадени населени места во Македонија. Ова информација преку телефон им била соопштена на носителите на проектот Друштво на родители за грижа за здраво поколение. На Пелистер климатска рехабилитација за децата од 5 најзагадени населени места во Македонија годинава нема да има. Ова информација преку телефон на носителите на проектот Друштво на родители за грижа за здраво поколение им била соопштена во понеделникот од страна на Министерството за животна средина. Во понеделникот добивме телефонско известување од Министерството дека оваа година проектот нема да биде финансиски поддржан, заради тоа што испитувањата за загаденоста во градовите не се знае дали е точно овие 5 града што досега беа вклучени, значи Велес, Кавадарци, Тетово, Кичево и Илинден кај Окта во Скопје,
Треба да се видат новите испитувања и истражувања, да се направи пресек кои се сега тие загадувања и кои ќе имаат приоритет. Антова вели дека подготовките за реализацијата на годинешната рехабилитација навреме биле започнати. На самиот почеток ништо не укажувало дека ова лето рехабилитација ќе нема. Ставот дека Министерството нема анализа дали населените места од кои се избираат децата за климатска рехабилитација се едни од најзагадените во државава е нереален, смета Андова. Во текстот со испитувањата дека имаат секојдневно собираат податоци, дека има кои се најзагадени, како е најзагадено, која меѓутоа мислам дека овие 5 општини што бевме до сега, велес ако не е прв, е еден од трите први што е, а и другите Кавадарци до Фени, Илинден до Окта, Осломе и Тетово е најзагаден. Климатска рехабилитација е проект кој Друштвото на родители за грижа за здраво поколение го реализира веќе 15 години. Минатата година, наместо на Пелистер, децата со нарушено здравје на рехабилитација беа во Крушево. Освен децата од Велес, во овој проект вклучени се и деца од село Возарци, Кавадаречко, село Миладиновци, општина Илинден, Кичево и Тетово. Над 300.000 граѓани колку што се проценува дека годишно поднесуваат даночни пријави, во иднина нема да имаат обврска самите да ја носат пријавата на шалтерите во управата за јавни приходи. Поднесувањето на годишните пријави на шалтерите на управата за јавни приходи од идната година ќе стане минато. Во изминатите години се создаваа гужви поради неажурноста на граѓаните кои чекаа последните рокови за поднесување на истите. Над 300.000 граѓани, колку што се проценува дека годишно поднесуваат даночни пријави, во иднина нема да имаат обврски самите да ја носат пријавата на шалтерите во управата за јавни приходи. УЈП планира повеќе измени со користење на електронски систем. Управата ќе има обврска да ги собере сите податоци за остварените приходи на физичкото лице и компјутерски да му ги достави. Секој граѓанин ќе има лозинка преку која ќе може да влезе во пријавата доставена од УЈП и да направи проверка на своите податоци. Ако забележи дека во пријавата не се внесени некои од остварените приходи, истите ќе може сам да ги додаде. Се работи за подобрување на систем кој значително ќе помогне за намалување на гужвите на шалтерите. Шампионските пехари на УЕФА изложени во Неготино. Високите температури повторно секојдневие во Македонија. Синоптичарите најавуваат дека живата во термометарот и во наредните денови ќе биде висока, ќе расте и УВ индексот. Со температури од портокалова фаза денеска ќе бидат зафатени северно-вардарскиот и Охридско-преспанскиот регион, соопшти УХМР. На работодавачите им се препорачува да го реорганизираат работното време во насока на избегнување активности на отворено во периодот од 11 до 17 часот, како и обезбедување одмор по ценка и доволно течности на секој 2 часа. Со температури од портокалова фаза денеска ќе бидат зафатени северно-вардарскиот и Охридско-преспанскиот регион, соопшти управата за хидрометеоролошки работи. Времето во Македонија ќе биде сончево и многу топло со слаб до умерен североисточен ветер. Утринската температура ќе се движи од 10 до 19, а дневната од 33 до 40 степени. УВ индексот ќе изнесува 9. Продолжува периодот на претежно сончево и многу топло време, информираат од управата за хидрометеоролошки работи. Во поголем дел од земјава максималната температура ќе достигнува над 35, а на места долж по Вардарието ќе надмине и 40 степени. Особено топло ќе биде во деновите на викендот, кога максималната температура во најтоплите региони ќе достигне до 42 степени. УВ индексот ќе биде многу висок, со вредност 9. Повеќе пожари, меѓу нив и нови се активни на територија на Македонија. Побарана е меѓународна помош за нивно гаснење.
Последните информации од надлежните од вчера попладне кажуваат дека ситуацијата е навистина сериозна. На територија на регионалниот центар за управување со кризи Велес има еден активен пожар, ги зафаќа падините на Горна Јакупица. Пожарот зафаќа подрачје кое е покриено со суви дрва, воедно теренот е тешко достапен и опасен за гаснење. Во гаснењето ангажирани се вработени во шумското стопанство Бабуна Велес. На подрачјето помеѓу селата Раштани и Бузалково појавен е пожар на отворен простор. Околу 14 часот и 30 минути пожарот е раширен на 3 правци, и тоа кон село Раштани, Сливник и Клуковец. Во гаснењето на пожарот интервенираат екипи на територијалната противпожарна единица. Продолжуваме понатаму. 52 годишен маж од село Дренова се удавил вчера во водите на езерото кај браната Лисиче, општина Чашка. Валентина Михайловска ни ги пренесува деталите. 52 годишниот маж БИ од село Дренова се удавил вчера во водите на езерото кај браната Лисиче во општина Чашка. Според информациите на Министерството за внатрешни работи, околу пладне, ѓ и БИ и двајцата од Дреново ловеле риба на браната Лисиче. Виделе дека на езерото има тапа, пошто БИ скокнал во водите да ја извади, пошто потонал. Веднаш биле повикани полициски екипи од СВР Велес, како и нуркачки тим од единицата за специјални задачи, кои околу 18 часот и 15 минути го пронашле телото и го извадиле од езерото. Тешка кражба во општина Неготино. Вчера околу 3 часот и 30 минути на паркинг простор во близина на поранешен автокамп. Непознато лице извршило тешка кражба во патничко моторно возило Hyundai Santa Fe со украински национални ознаки, во кои спиеле возачот на возилото ЛК-59 и со патничката ОН-55, двајцата од Украина. Непознато лице извршило тешка кражба ноќеска околу 3 часот и 30 минути во Неготиново патничко моторно возило Hyundai Santa Fe со украински национални ознаки. Во возилото спиеле возачот 59 годишниот ЛК и со патничката ОН на 55 годишна возраст и двајцата од Украина. Според соопштението на Министерството за внатрешни работи, лицето тешката кражба ја извршило на тој начин што со употреба на погоден предмет ја издишал предната десна гума од возилото, го искршил со возачкото стакло и од седиштето одзел женска ташна во која имало патни документи, мобилен телефон и 4500 евра во различни апоени, пошто го напуштил местото на настанот. Извршен бил увид од страна на увидна екипа од полициската станица Неготино. Се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот. Кривичните не застануваат. СВР Велес поднесе кривична пријава против ТК-35 од Велес за сторено кривично дело, оштетување и неовластено навлегување во компјутерски систем. 35 годишниот ТК од Велес се здоби со кривична пријава од страна на СВР Велес за сторено кривично дело оштетување и неовластено навлегување во компјутерски систем. Пријавениот, откако го нашол изгубениот паричник на МТ од Велес, во кој имало кредитна картичка од комерцијална банка, како и пинот за користење на истата, на 7 јануари годинава во 3 наврати подигнал 30.000 денари, а констатирани се и неколку неуспешни обиди за подигање на дополнителни парични средства, информира МВР. По ова, паричникот заедно со кредитните картички ги фрлил во контејнер, а парите ги употребил за лични потреби. Шампионските пехари на УЕФА изложени во Неготино. СДСМ Кавадарци денеска на пресконференција истакна дека биле подобрени условите за живот на граѓаните. До сега биле исплатени субвенции на 544 овоштари, а на 252 земјоделци за одржување на лозови насади. На оваа пресконференција градоначалникот Александар Панов одговори дека тоа се тековни работи кои што и претходно Министерството ги работело, а не одржувало пресконференции.
Уште во првите 2 месеца од новата реформска влада предводена од СДСМ, граѓаните ги почувствувале промените и придобивките што беа најавени во текот на изминатиот период. Ова го истакна Митко Керов, член на извршниот одбор при општинската организација на СДСМ Кавадарци, додавајќи дека досега биле исплатени субвенции на 544 овоштари и на 252 земјоделци за одржување на лозови насади. Во завршна фаза е обработката на решенијата за исплата и на останатите субвенции за 2016 година и во најбрз можен рок ќе се исплатат и останатите заостанати субвенции. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија докажува дека зборот е збор и сите земјоделци кои немаат добиено субвенции досега, за кратко време ќе ги имаат. Дополнително ги потсетуваме земјоделците дека во тек е аплицирањето за субвенции за новата реколта, ве потсетуваме дека последниот рок за аплицирање е 15 септември. Согласно програмата, владата на Република Македонија продолжува со остварување на зацртаните мерки и проекти кои ќе овозможат подобар живот на сите граѓани, истакна Керов. На оваа пресконференција градоначалникот Панов рече дека тоа се тековни работи кои што и претходно Министерството ги работело, а не одржувале пресконференции. На прагот сме на новата берба на грозје и еве ја користам оваа прилика да упатам апел до ресорното министерство. Уште вчера, па денес, најкасно утре да почнат со менаџирање во однос на откупот на грозјето, независно што имаме година каде што има одреден процент на мрзнење. Доколку не се обезбедат дополнителни капацитети за откуп на грозје, мислам дека ќе имаат фијаско во делот на откупот и токму заради тоа е благовремено, добронамерно предупредувам. Треба да се седне со представниците на лозарите, со винските куќи, со винариите да се договорат количините, да се договори цената. Кога се во прашање субвенциите, претходната влада имаше ветено дополнителни субвенции по одредена скала, зашто Панов упати апел до ресорниот министер да ја погледне оваа скала и да ја погледне можноста за дополнителни субвенции за минатогодишниот род, бидејќи лозарите се уште немаат исплатено грозје од минатата година, а ова е одлична можност која би значала дополнителен стимул на лозарите, рече Панов. Трофеите од Лигата на шампионите, Лигата на Европа и Суперкупот денес беа изложени во Неготино. Граѓаните има ретка можност да бидат дел од една ваква манифестација и одблизу да ги видат највредните фудбалски и клупски пехари. По Неготино турнијата продолжува во Струмица, Штип, Куманово и во Скопје на 7 и 8 на плоштадот Македонија. Веќе се чувствува атмосферата во пресрет на најголемиот фудбалски настан во историјата на Македонија, надпреварот меѓу Манчестер Юнајтед и Реал Мадрид, што на 8 август ќе се игра на националната арена Филип II. Во пресрет на овој настан, денеска на градскиот стадион во Неготино беа изложени најзначајните европски фудбалски трофеи, пехарите од Лигата на шампиони, Европската лига и Суперкупот на УЕФА. Замислате, како и секогаш, покрај сликањето кое секој ќе го има, да имаат можност да се дружат, да уживаат, да се забавуваат, да другаруваат. Ете, ја користиме оваа можност и да го направиме сето тоа за нив. Имаме дечиња од локалните фудбалски клубови, кои што гледат, имаме 8 вкупно полигони на кои играат различни игри, така што тоа оди паралелно со сликањето. На овие највредни пехари најмногу им се израдуваа младите фудбалери од подмладоците и младинските категории на фудбалскиот клуб Вардар од овој град. Тие ги гледаа пехарите, им се воодушевуваа и се фотографираа со нив, овековечувајќи го моментот. Градоначалникот Ванчо Апостолов рече дека градот е почестен што е дел од една ваква манифестација и што присутните имаат уникатна можност да уживаат во авантурата. Денес имаме прилика, значи сите граѓани на општина Неготино, и еве мене ме радува и фактот што овие млади фудбалери кои под покровителство на фудбалскиот клуб Вардар и општина Неготино денес се дојдени тука да на еден начин направат
уште една поголема промоција и на неготинскиот фудбал и на фудбалот во Република Македонија. Ова беше добра можност за децата, младите, но и останатите одблизу да ги видат највредните фудбалски клупски пехари и на еден своевиден начин да се мотивираат за постигнување на врвни спортски и фудбалски резултати. По неготино турнијата продолжува во Струмица, Штип, Куманово и во Скопје на 7 и 8 август на плоштад Македонија. Пратениците на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија со предлог закон за издавање на вредностни бонови ваучери за студенти. Со овој предлог закон ВМРО ДПМН сака да излезе во пресрет на сите редовни студенти кои што не се во можност да си дозволат да купат компјутер. На регионалниот пат, поточно правец градско прилеп од 28 до 45 километри, од денеска до 12 август има градежни активности. Вестите од земјава. Предложен е предлог закон за издавање на вредностни ваучери за купување компјутер за редовни студенти од семејства со ниски примања, како и за лица со посебни потреби кои студираат на некоја од високообразовните установи во земјава од страна на ВМРО ДПМН. Со предлог законот предлагаме издавање на вредностни бонови, ваучери за обезбедување на компјутери за редовните студенти од семејства во кои месечните приходи не го надминуваат износот од 2 просечни месечни плати, односно 45.344 денари нето приход и кои за прв пат се запишани во 3-та и 4-та година на студии на високообразовните установи во Република Македонија. Според Ласовска, студентите овие ваучери ќе можат да ги искористат во трговски друштва и трговци поединци кои се регистрирани за дејности поврзани со трговија на компјутери преку субвенција и пополнет формулар со лични податоци на студентот. Таа потенцираше дека додека ВМРО ДПМН беше на власт, на прво место им било подобрување на животот на студентите, што го докажале со низа мерки. Од Автомотосојузот на Македонија информираат дека на регионалниот пат 506 патен правец градско прилеп од 28 до 45 километар од денеска до 12 август ќе има градежни активности, замена на еластична ограда. На сите учесници во сообраќајот им се препорачува да ја почитуваат поставената сигнализација за работа на пат и внимателно да управуваат со своите возила. Интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини е зголемен, а на граничните премини нема подолги задржувања за влез и за излез од државата, информираат од Автомотосојузот на Македонија. Десетици пожарникари се борат во големиот пожар на токискиот рибен пазар Цукиджи, кој е најголемот таков вид во светот и еден од најпопуларните туристички објекти во Токио. За сега нема информации за евентуално настрадани или блокирани лица во огнената стихија. Пожарот избувнал околу 17 часот по локално време. На местото се испратени околу 30 противпожарни возила. Облаци од чад се издигнуваат во небото. Напорите на пожарникарите се отежнати поради тесните улички и чадот. Блог вести од светот. Португалската полиција соопштува дека 2 лица загинале кога мал авион принудно слетал на плажа во близина на Лисабон. Станува збор за 56 годишен маж и 8 годишно девојче. Трагедијата можела да биде многу поголема бидејќи плажата на која што принудно слетал авионот била полна со посетители. Во авионот имало 2 лица, пилотот и уште еден сопатник. Ненадени технички проблеми биле причина пилотот да го насочи леталото кон широката плажа. При атерирањето во песокот, левото крило на авионот се скршило. Засега не е јасно како настрадале двете жртви, но локалните медиуми јавуваат за големиот гнев кај жителите на местото и посебно на оние на плажата за однесувањето на пилотот, кој спасувајќи се себе си изложил на опасност повеќе стотици луѓе. Полицијата го уапсила пилотот, кој што во целиот случај останал неповреден. Неповреден бил и сопатникот.
Во соопштението, португалската полиција отфрла секаква можност дека инцидентот представува терористички напад. Надежта дека ќе се поправат нашите односи со американската администрација заврши, напиша Медведев на неговиот Facebook профил, откако и официјално председателот Доналд Трамп го потпиша законот со кој се воведуваат санкции врз Русија, Иран и Северна Кореја. Медведев смета дека овие мерки нема да имаат ефект врз неговата земја и дека Русија во годините наназад научила да напредува во услови на целосно затворени пазари. Според Медведев, воведувањето на новите мерки значат дека Соединетите Американски држави објавуваат трговска војна на Русија. Денеска имаме сончево и многу топло време со слаб до умерен североисточен ветер. Температурата се движи од 33 до 40 степени. УВ индексот изнесува 9. Управата за хидрометеоролошки работи информира дека продолжува периодот на претежно сончево и многу топло време. Во поголем дел од земјава максималната температура ќе достигнува над 35 степени, а на места долж поврдарието ќе надмине и 40 степени. Особено топло ќе биде во деновите од викендот, кога максималната температура во најтоплите региони ќе достигне до 42 степена. Со оваа информација ставаме крај на дневникот. Ви благодарам на вниманието и останете во добро расположение.